На 28 септември во Куманово ќе се одржи петтиот градски триатлон. Ова е настан на кој може да учествуваат натпреварувачи од сите можни возрасти и нуди идеални услови и за почетници и професионалци од овој спорт. Организаторите порачуваат: Добре дојден е секој кој сака да доживее една нова авантура и да се направи себеси горд. На 28 септември на стартот ќе се појави и Блаже Цоневски, влюбеник во маратонските трки, велосипедизмот, но и спортот воопшто. Куманово е одбрано затоа што во Скопје не можеше да се одржи триатлонот, се префрли во Куманово. За прв пат ќе се одржи триатлон во Куманово. Оваа година е трет настан триатлонски. Првиот се организираше во Дојран, под покровителство на Триатлон Федерацијата на Македонија. Потоа се одржа Струга. Организатор беше Тридисциплин од Струга, под покровителство исто така на Триатлон Федерацијата на Македонија, и овој ќе биде организиран од Триоџи Рейсинг тимот Македонија, исто така покровителство на Триатлон Федерацијата на Македонија. Ова не е ваше прво искуство во триатлонот и што всушност ќе се случува на 28 септември во Куманово? Како и секој триатлон, знаете, прво се почиња со пливање, 750 метри пливање, потоа се излегува од вода, транзиција, се качуваш на точак, 20 километри возење точак и следното е трчањето. 5 километри на крајот е трчањето. Сето тоа заедно би требало да се заврши за некој си саат и половина. Како се подготвувавте за овој настап? Па, тековно. Јас се спремам за повеќе настани, на пример, за следниот Скопски маратон и за велосипедски трки, така да сите тие спортови ги спојувам во едно и настапувам на сите триатлони во Македонија. Па веќе ми е рутина, повеќе од 10 години се такмичам, се натпреварувам во триатлон, се натпреварувам во Мастерс 3 категорија, таа е плюс 50 години, и во сите категории имаме доволно добар број на учесници. Исто така би ги пофалил клубовите кои што организираат млади деца, има повеќе категории, од најмали, од 7 години, па потоа све до нашава категорија, до Мастерс 3. Како се движи историјатот на триатлонот во Македонија? Па, триатлонот започнува во Македонија негдека кон крајот на 20-тиот век, негдека во 1998 година, колку што се сеќавам, на Матка. Прв пат го организира Ѓорги Кузмановски и од тогаш се одржуваат триатлоните во Македонија. Во последно време постојат три клуба кои што организираат. Јас се натпреварувам за СОВКА, Сојуз на спортови на Скопје. Кои се вашите очекувања од настапот во Куманово? Па секако во мојата категорија да бидам повторно на пиедесталот, да бидам меѓу првите три. Инаку во последниве два бев првиот пат прво место, сега на вториот трето место, и, иако во истиот ден се одржа и акватлонот во Охрид, таму бев прво место во категорија. И сите се бодуваат за државно првенство на Македонија, се собираат резултатите од сите три трки и тогаш се одредува кој е државен првак на крајот на сезоната. Триатлон или тробој е спортски натпревар во издржливост во кој се застапени дисциплините пливање, велосипедизам и трчање.